Но од секогаш ми била многу интересна таа соработка и, на пример, некои режисери се по-слободни во смисла даваат поголема креативност за развивање на ликот и тие режисери јас ги обожавам. Затоа што јас како оперски пејач, како индивидуален човек, многу сакам, на пример, да истражувам, да го истражувам ликот и да експериментирам. И кога имам дозвола од режисерот, до сега ми се имаат случајно многу прекрасно, значи, развивање и можности на сцената, да можам да го доловам и нешто свое, да можам полесно да имплементирам на самиот лик.